И во овој дел каде што промовираме книги, настани и зборуваме за концертни случувања, се разбира, денеска имаме навистина една убава мисија, да пренесеме убава порака, да зборуваме за еден проблем кој што реално е присутен меѓу нас и се разбира да промовираме оваа книга која што се вика Отуѓување. Моите гости се тука, само ќе почнам дека ово што е нели во предговор вика посветено на Бранко Брковиќ, мојот пријател со безгранична татковска љубов, лавовско срце и челишна волја со искрена поддршка до неговата борба да го оттргне своето дете од процесот на отуѓување. Некако како вовет во приказната и во се она што може да се прочита во оваа книга, го имам и авторот, го имам и таткото кој што се бори за своето дете, така што ќе им велам добре дојде на Ѓорги Мешков, автор на оваа книга Отуѓување, и на Бранко Брковиќ, кој што е дел од приказната. Како сте од Кавадарци ни дојдовте? Веднаш да не преминуваме на сериозни разговори. Како патувавте? Добро е? Добро, сега. Нема проблем. Така. Господин Бранко, ќе почнем од вас, затоа што нели приказната сте вие. Приказната е ситуацијата после вашиот развод и се разбира проблемот со кој што се соочувате се уште. Веројатно оваа книга ќе има и следно издание, сигурен сум. Така што ајде пред да преминеме на книгата и околу промоцијата, нели, и околу идејата и пишувањето, би сакале гледачите да ги запознаеме нели со вашата приказна. Да, па вака се работи за еден многу тежок процес. Значи отуѓувањето тоа практички се врши, барем во стручните литератури, се сваќа како психичко насилство врз детето. Односно, овој проблем е многу тежок и сегден раширен, посебно кај нас. Значи, не се однесува проблем само на мене и на проблемот кој што јас го имам, значи ги има стотици, ако не илјадници родители кои што го имат истиот проблем како јас. Се работи за тоа дека детето после разводот на двајцата родители нормално се доделува кај едниот родител. На воспитување, за грижа. Меѓутоа, што се случува? Веднаш штом тоа се случи, значи родителот кој што е детето доделено, веднаш почнува со процесот на отуѓување. Што значи тоа? Тоа значи кога детето е се уште мало, да речеме година, две, кога уште не разбира, се прават обструкции на средбите за кои што се издава решение кој што го издава Центар социјални работи, што е местно надлежен. Прва, значи, работа е прекинување на средби, наоѓање разни причини само да не се оствари средбата меѓу родителот со кој што не живее детето. После тоа, како се зголемува возраста на детето, више почнува да разбира, почнува уште полошиот дел на отуѓување, односно се почнува да се ровари по психите на децата. Значи, децата се учат дека нивниот родител кој што не е со нив дека не чини, значи му се зборува најлоши работи, така да детето престанува да го сака другиот родител, односно дури почнува и да го мрази. Значи истиот проблем... Во случајот вас? Да, во случајот мене. Значи да не бидам погрешно сватен, родител отуѓувач може да биде и мајката и таткото. Кај нас поголем дел од отуѓувачите се мајките, затоа што нормално кога децата се мали при развод на брак, обично децата се доделуваат кај и мајките, што е нормална работа. Меѓутоа тогаш почнуваше, не знам зошто, од кои причини, моје мисли дека детето без разлика што бракот се распаднал, значи родителство не престанува. Значи 20 родители се одговорни за воспитување на децата. Сега веднаш почнува другиот родител со желба да се освети затоа што X причини, разни причини се распаднала брачната заедница, пробувајќи да го наштети на поранешниот брачен партнер, почнуваат со овој процес на отуѓување, употребувајќи го детето како оружје против својот бивши партнер, не водејќи сметка дека за тоа најмногу страда детето. Отуѓувачи, реков, претежно се мајките, затоа што се кај нив децата доделени, но има и случаеви, што мене ме чуди, дека и во мал број, во прилика околу 2% случаеви се доделуваат кај татковците. И што ми е најчудно, истиот проблем го прават и тие. Почнуваат да ги, психички деца да ги отуѓуваат од мајката. Значи, за мене тоа е неприфатливо. Јас имам проблем затоа што, мојата голгота трае веќе 6 години. Колку години имаше твојот син? Мојот син, кога мојата бивша сопруга си замина со детето, од кај мене од Кавадарци, детето имаше 3 месеци. Беше старо 3 месеци. Замина во друг град? Да, таа тука во Скопје, јас сум во Кавадарци. Добро. И сега цело време барам од социјалното, значи... Вас ви беше доделено, веројатно, да се
да го Дето можете да беше, го гледате? да, со решение беше одделено, че да имам право да го гледам дето. Сега, што е проблем во цела ситуација? Имавте ли проблем околу остварување на тие средби? Да, имав проблем, затоа што мојата бивша сопруга почна да ги обструира средите, значи цело време носи лекарска документација како дека е детство болно, не е болно, што е симптомачно. Едно време имаше дури 6 месеци немав никаков контакт со дето, значи 30 средби беа одложени, а не се надокнадени, што е должно по решение и по закон да ги надокнади. Се обративте ли во службите? Се обратив до службите, против неа немаше ништо превземено. Значи тоа е најтрагично што оние што се задолжени да ги штитат правата и интересите на децата, во овој случај кога еден од родителите не е одговорен па прави проблеми, значи они стручните тимови кои што моментално во мојот случај се водат Центар социјални работи во Скопје, тие не превземаат ништо. Значи барат некои изменети околности, барам да ми посочат кои се тие околности кои што треба да се сменат, одговор нема. Значи само се пушта да онака време да минува, процесот си тече. А се консултиравте ли со, да речеме, адвокат? Да, имам во сите постапки, значи имам ангажирано и адвокат. Што велат тие? Како да се оди понатаму? Ние поднесуваме преку со мојот адвокат од Кавадаце, значи и представки, се жалавме и до народен правобранител, до управен суд, значи таму ги добивме дека сум исклучен од животот на детето, дека треба да бидам вклучен. Меѓутоа, од нивна страна пак ништо не се превзема. Значи, сега мојот син уште малку че наполни 7 години. Тие викат дека грижата и љубовта од мајката на детето била најбитна. По моје грижата и од таткото е битна. Значи, љубовта од двајца родители детето треба да ја прими. Во случајот тоа не е така. Она што најтешко паѓа и она што вие го велите, дека блискоста која што имавте со вашиот син, нели во периодот кога се разведувавте и годините кои што доаѓаат, дека на секаков начин сте спречени покрај тоа што да го гледате, нели, да го стварите контакт и да имате таа близина која што би требало да ја имате како родител. Да, значи јас допред да излезе 2020 година. И дека реакциите на детето, како што велите вие, сега се навистина трагични. Значи реакциите се трагични, значи детето е, мислам дека е скрос отуđено од мене, тој се плаши од мене и бега од мене. Кога ќе го прашам зошто се плаши, зошто бега, нема одговор. А имало ли ситуации, не знам, да предизвикате нешто такво? Нема за да не ли му внесете некаков страф? Не, немам ништо предизвикано, значи јас да напоменам, мојата бивша сопруга сум неколку пати лажно пријавуван и моментално се водат некои судски процеси, што најверојатно ќе да вршат лошо за неа. Иначе мојата бивша сопруга е осудена и со, сега да не зборам, по кривични постапки за одземање на дете и за икс други работи. Значи тоа за центарот ништо не значи, значи центарот не сака на време да превземе мерки. Значи јас имав прекрасни односи со мојот син до пред коронавирусот да излезе ова пандемијава. После тоа таа прекинува да го носи во градинка, детето више почнува да го труе, значи самото дете има изјавено во градинка дека мајка му го учела дека тој нема татко, дека татко му е починат. Сегден во стручна литература тоа се смета како психичко насилство врз дете и тоа се смета како потежок облик на отуѓување на дете. Тоа ништо не значи, за се писмено известени стручните тими во Центар социјални работи во Скопје, меѓутоа реакција нема. Поради тоа јас бев приморен преку мојата адвокатка, имам поднесено неколку кривични пријави против стручните тимови од Центар социјални работи. Се уште нема ништо покренуто, али се надевам дека ова мора да излезе на виделина. Крајен резултат е тотално отуđено дете, затоа што не се постапува на време. Значи, затоа законодавецот предвидел во Закон за семејство, ако нема две средби, ако има две неуспешни средби помеѓу родителот и детето, значи детето се времено се одзема најмногу до 2 недели. А ако поеше од 2 месеца нема добри средби со своето дете, значи временски го одземе на подолг период, дали на 6 месеци, на година, 2, се предоверува кај другиот родител. Со цел да се избегне она раскинување на емотивна врска помеѓу едниот родител и детето. Упорно го барам тоа, значи барам само да се постапи по закон, не бараме преку леп погача, значи барам да се постапи по закон, но и тоа го нема. Така да крајниот резултат добивам некои паушални, еве ние постапуваме во интерес на детето, мајката се праќа на советувалиште, меѓутоа оде на советуваш веќе 6 години трае оваа голгота и крај нема. И на крајниот резултат е тотално отуđено дете. Така. Во вашата борба се вклучува и господинот Ѓорги. Барате на секаков начин да се слушне оваа приказна и како што рековте, многу вакви ситуации
кои што ги имаме во нашата држава, па и во светот, нели сега зборуваме за Македонија, и решавате заедно со него да споделите приказната преку оваа книга, која што официјално сега ја промовираме. Нормално ќе може да се најде и во продажба и ќе може да се прочита детално целата ваша приказна до сега. Рековме, книгата има за цел, нели, да продолжи во второ издание, затоа што па и приказната продолжува. Не до сега, во книгата е офатен период до некаде после пред короната. Аха. Добро. На 2020 година. Веќе се пишува. Веќе има материјал за втората. Односно веќе има ситуација. Да, така е. Ајде сега малку околу идејата, нели, средбата ваша и околу создавањето на оваа книга. Па вака, прво да ги поздравам гледачите на телевизијата, ама јутренска програма. Идејата, како настанала книгата, всушност. Јас Бранко го знам многу долго време. Бевме колеги, поранешни заедно сме сега пензионери. Работевме на исто работно место, бевме пријатели, блиски, другари. И откако доби дете и докато дојде на свет малиот негов син, бевме дури семени пријатели. Се дружевме, одевме, петувавме заедно, одевме на пикници и така натаму. Кога се случи се тоа што му се случи, до тогаш јас знаев некој поединец дека има проблеми како секој, нели? Не сакаме се мешаме многу во приватен живот. семејство. И една прилика, ова е вистина како настана идејата, на еден пикник така на нашето висорамно Витачево, ако знаете Квадрци, горе над јужниот дел од Квадрци, Баташа па нагоре, има една настрешница за наблюдување орлите, маршујарци, тоа е направено од друштвото за заштита на тие птици. Одиме таму, седнуваме, ставаме на скара некој месце, земеме темјаника, винце, така тоа ни лежи, така, си поминеме ден. Една прилика, ме седна пријателот, вика, слушај, сакам да бидеш трпали со мене денеска, до крајот од денот сакам да ти израчкувам многу работи и издаде на маса на диктофон. Вика, знам дека ти знаеш добро да го пренесеш тоа, аз опишан збор, сакам ова приказна да дојде во една видна книга. Седнавме, почнавме со муабетот на 1 до 11 сатот, муабетот траеше до Сабајле наредниот ден до 6 часот. Беше баш коронавирусот, имаш политски час со логорски оган. Јас ги знаев отприлика проблемите, меѓутоа толку проблеми и од таков тип на проблеми, јас бев трогнат. Значи, да не се затворат очите, да не се преспие во тие 18 сати ни еден момент. Толку ме трогна таа приказна, што се нафатив, че го пишуваме ова. Не дека сум јас некако писател голем, пишувам така за себе, за мој, така, за моја душа, некои раскази пишувам за мојата Ваташа, јас сум од Ваташа, за мои пријатели и така нато, меѓутоа, ова ми инспирира многу. И се зафатиме за работа, книгата почнеме да пишуваме и работевме година и по книгата. Значи, книгата е сублимат на една вистинска приказна, значи настани кои се случува во реалноста и кои што се уште траат, на жалост. Да. Веројатно е тешко да се пишува, посебно за искрени, чувствителни тематики, но веројатно дека оваа книга ќе стигне и кај секој оној кој што сака да прочита и целта ќе ја оствариш со решавање, да се надеваме на проблемот, со среќен крај. Ако не второто, третото издание, нели, како што рековме. Како е планот да се промовира конкретно, нели, за приказната слушнавме? Вака, рековме, тема тешка е. Сакам само да нагласам дека до основната поента, значи основната тема што ја носи, пораката што носи книгата, и односно книгата ќе остари својата цел тогаш кога читателот, кога ќе прочита, ќе се праша дали е ова можно. Се потрудивме да тоа биде максимално добро, максимално искрено, бескрајно вистинито. Фикцијата може би е ставена со некој 1-2% чисто од фабулата да се врзи, да се оди кон неа, да не се избега од неа. 76 наслови се во книгата во 3 глави. Макотропна работа од години по дена, преработени преку 1000 документи, правни документи, негови известувања до социјалното, од социјалното повратно,
до Министерство за социјални работи, до судови, представки, адвокатски, значи преку 1000 документи. Од тоа извадено стиже прегледани преку 100 снимки, кај што го снима своето дете. Кога му бранеа со тајни камери го снимаше детето човекот. Тоа е сето ставено и на еден начин да може секој да го разбере. Мислам дека успеавме да го пренесеме на книгата. Иначе книгата сама вече почнуваме со промоциите. Прва промоција на книгата јавна ќе биде во Кавадраци на 19 април ова година. Со почеток во 19:30 часот во Домот на културата Иван Мазов Климе. А втората и можеби поглавна представа ќе биде во Скопје на 25 исто овој месец во Домот на арбијата и со почеток во 19 часот. И ќе кажам тука, книгата те допре и до тие заинтересирани кои и надвор од нашите граници. Поканети сме во Нови Сад на 27-28 има конференција на нивното Дружение за родители по развод, меѓународна конференција, да ја презентираме книгата, да ја прикажеме. И приказната, нормално, да. Ете, мисијата ќе се продолжи, да. Тоа сме сигурни, но оно во што највеќе се надеваме, нели да има убава разрешница на неговиот проблем. Ви благодарам многу за искреноста пред се и за одвоеното време и ви посакувам нели да се реши целата ситуација и успех со нели. Уште да кажам, че книгата може да се набави више. Има во книжарниците, во Скопје, во Матица, во Квадраци Сплендид и Дирикон, во Радовише има во Сони, во Штипи имаме во Арт Дизајн, во Прилеп има во Викели и наскоро ќе има и во останатите книжарници, а може да се порачат гледачите и онлайн да студуваме по карго. Така. Си извинувам само, четивото е многу добро, може да го прочитаат сите кои што се родители и кои што допрва ќе бидат родители. Значи, четивото да им даде на знаење да не прават проблеми, значи детето мора да има љубов од 20 родители, ова му е како еден вид приручник. И дај Боже никој да не ги нема овие проблеми. А воедно со ова сакам да испратам еден апел до Центар социјални работи во Скопје моментално, а и до останатите, значи да не дозволат да се стигне до отуѓување на деца, туку навремено да превземат мерки со цел да израстеме среќни и здрави генерации. Така е, тоа се сложувам. Немам што да додадам, ви благодарам уште еднаш. Благодариме на поканата. Да се видиме за убави работи. Благодарам.